бројчани кот на БИРН за сега покажува дека Скопје 2014 чинело 684 милиони евра. Но, очигледно, сметката на крај ќе биде многу поголема, меѓу другото и затоа што новите градби од овој проект веќе покажуваат сериозни аномалии. Во изминатиот период од неколку месеци од кога сум директор на службата, имаме со работа, со работуваме и секојдневно и со Министерството за внатрешни работи, со посебно со делот за организиран криминал, со основното јавно обвинителство, со специјалното јавно обвинителство, со финансовата полиција. The perspective of the time framework of 2025 is there for those that are currently negotiating, but also for those that might start negotiating in the coming months. Ако Македонија покаже дека е сериозна во интеграцијата, дека реформира, таа ќе биде перфектен пример, на пример за Србија, која е всушност најважната земја за Европа на Балканот, но Србија, како што знаеме, над Србија е надвисната на известен начин сенката на Путин. Кали сите ќе авти не лимики бу. Тоа. Домакинот на Шилегов, градоначалникот на Атина Јоргос Каминис, политички припаѓа на ново формираното движење за промени, кој има 26 пратеници во грчкиот парламент и се смета за потенцијална база за поддршка на евентуалниот компромис за името.